Во најновото издание на регионалните вести ќе гледате. Во Тетово беше промовирана монографијата «Сеќавање на еден енергичен и исполнет живот», посветена на ликот и делото на тетовецот Томислав Стојановски Бомбај. На вонредна седница на Советот на Општина Барвеница беше одлучено да донираат 200.000 денари за Турција и Сирија. Во акцијска контрола за брзина биле санкционирани вкупно 17 пречекорување на максимално дозволената брзина. Во Тетово беше промовирана монографијата «Сеќавање на еден енергичен и исполнет живот», посветена на ликот и делото на тетовецот Томислав Стојановски Бомбај. Книгата ја подпишуваат сопругата на Стојановски и неговата ќерка, а идејата за ваков траен подсетник за неговиот живот, како што велат од неговото семејство, произлегла веднаш по неговата смрт минатата година. «Сеќавање на еден енергичен и исполнет живот» Ова е насловот на биографската книга за тетовецот Томислав Стојановски Бомбај, чија промоција се одржа вчера вечер во Тетово. Пред публиката која дојде во голем број, најпрво се обрати авторката на монографијата, а воедно и ќерка на Стојановски, Марија Мерџановска, која зборуваше за нејзиниот татко и големината на неговата личност, но и за идејата за создавање на вакво дело, кое ќе остане вечен подсетник за неговиот, како што истакнува Мерџановска, во вистинска смисла на зборот активен и исполнет живот. Идејата за пишување на книга се јави набрзо по неговата смрт. Откако идејата созреа во рамките на нашето семејство, го консултиравме Жарко Настовски, како некој што умее со зборовите, а ни е многу близок, што мисли, дали има смисла да се пишува книга за татко ми? Жарко ја поддржа идејата и понатамо во два наврати ја прочита книгата. Не охрабри да продолжиме како што сме започнале. Книгава прво е наследство за нашето семејство, но и обид да се сподели дел од неговиот живот со луѓето што го познавале лично, од телевизија или што воопшто не го познавале. Да се сподели колку еден човек можеше да биде активен и динамичен и да направи во животот. Целта е да се сподели неговата бомба и енергија. Тоа е единствена енергија. Бомба и енергија е енергија која не стои, мора да има движење. Како што работеше и се движеше, така и мозокот му работеше на повеќе нивоа, со полн капацитет. Ако треба да го опишам само со една реченица, би избрала: мисли бргу, работај побргу. Вреден, многу вреден. Имаше фат во работаташ. Не каснеше никогаш, не сакаше никого да чека. И никој не можеше да го стаса. Освен мајка ми, која му беше дар од Бога да му биде другар во животот. Неговите активности и заложби не беа фокусирани само за екзистенција на семејството. Него го интересираа нивоата повисоко, за подобар живот во Тетово и во цела Македонија. По тоа остана запаметен и го знаеа луѓето низ цела Македонија. Човек со визија, амбиции, големи цели и уште поголеми достигнувања, како на приватен, така и на професионален план. Човек кој треба да биде пример како за повозрасните, така за помладата и генерациите кои доаѓаат. Овие зборови се истакнаа при обраќањето на промоторот на книгата Даријан Сотировски. Луѓе, ние зборуваме за човек со надпросечна љубов за другите луѓе, со надпросечна потреба од другите луѓе и човек надпросечно предаден на другите луѓе.
И оваа нишка, ќе ја прочитате и ќе ја видите во се што правил. Тој го правил во служба, во преголема потреба за луѓето. И другата работа е потполната предаденост на тоа што го правил. И сега зборува и за едното и за другото, но поврати редослед. Најпрво за потполната предаденост. Се што правил, а правил доста, има најмалку три елементи кои што го исполнуваат. Тоа има силна волја за нешто, го зацртува како цел, без разлика колку изгледа тешка, остварлива и неостварлива, тоа тука апсолутно е неважно. Силната волја да постигне одредена цел ја пропратува веднаш со акција. Од зборови во дела, веднаш превзема акција. Но најважното се, тоа има мерак, оно есновски мерак, љубов, не само да биде, туку да биде како што треба. Стојановски бил роден во 1940 година во Тетово, а почина предходната година во март. Беше познат како директор на Средното земјоделско училиште Моша Пијаде во Тетово, а бил директор и на енергетското одржување на некогашниот текстилен гигант Тетекс. Тетово го памети и како основач на Демократската партија на Македонија и пратеник во собранието. Томислав Стојановски Бомбај по пензионирањето го основа Тетовскиот фолк фестивал, кој се одржува во Лешок, од кој низ годините произлегува голем број музички хитови, а токму поради тоа Тетовското трио Шербет во рамки на вчерашниот настан не потсети на дел од тие песни, кои несумнено стана евергрини. На вонредна седница на Советот на Општина Брвеница беше одлучено да донираат 200.000 денари за помош на погодените подрачја од разорниот земјотрес во Турција и во Сирија. Денеска се собравме на оваа вонредна седница на Советот на Општина Брвеница за да се приклучиме кон хуманитарниот караван за поддршка на народот на Република Турција и Република Сирија, кои пред неколку дена беа погодени од силен земјотрес, што им ги одзеде животите на многу жители од тие региони. Ние со чувствата сме со тие луѓе, на кои пред очи им се губат децата, внуците, сестрите и браќата, го губат целото семејство. Сето ово влијание и влијае на секој човек во светот, без разлика на религија, јазик или боја на кожа. Овие се ситуација кога се сите, кога сме сите ние луѓе. Да гледаш мало дете кој се бори за живот уште пред да почне да живее, да го гледаш родителот кој ја држи за рака својата мртва ќерка, не е лесно. Поради тоа ние имавме ова воредна седница на која
i ние како граѓани на ова општина ќе придонесеме со своите донации, а исто така општината ќе додели 200.000 денари, значи по 100.000 денари на Република Турција и на Република Сирија. Сметам дека ние како граѓани имаме обврска, бидејќи денеска им помагаме на нив, а утредента таа помош може да ни се врати на нас. Се сочувствуваме со семејствата на кои се има загинати луѓе и се надеваме дека ова никогаш нема повеќе да се повтори. Министерот за економија Крешник Бектеши денеска информира дека не се очекува поскапување на цената на струјата од 1 јули годинава, за кога е предвидено да се соопшти новата цена. Компаниите од прехранбената индустрија пак што користат повластена цена на струја и кои не ги намалиле цените согласно договореното со владата, ќе ја изгубат оваа поволност, најави Бектеши. Ние сме во координација и со регулаторната комисија за енергетика, која е надлежна за утврдување на цените на електрична енергија и за домаќинствата и за малите потрошувачи согласно законот за енергетика. Веќе се прават одредени анализи и се анализираат, значи, во детали одредени опции и со факултетите во нашата држава и со други експерти за да се менува начинот на утврдување на цената на електрична енергија во согласност на капацитетите што ќе ги имаме во мај и во јуни, пошто се утврдува кон крајот на јуни. Јас сум убеден и од денеска можам да кажам дека сите одлуки ќе бидат во насока на тоа да се зачува животен стандард на граѓаните и да се подржат малите и средните компании во тој дел, се со цел да бидат што поконкретни, што значи дека не очекуваме да има зголемување на цената од 1 јули, имајќи го предвид постоечките податоци и тоа што е предвидено, во спротивно очекуваме да имат дополнително намалување како што направивме од 1 јануари. Ние, речи се, од дневна база разговараме со стопанските комори и со одредени сектори во делот на индустријата, посебно на производителите домашни на прехранбени производи. Во случај, ако нема дополнително намалување, секако дека ние ќе се воведеме во таква ситуација, затоа треба да се укине како подршка од страна на владата. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски денеска ја презентираше новата програма со која земјоделките ќе можат да користат платено отсуство за мајчинство. Конечно жените земјоделки имаат можност да користат платено отсуство за мајчинство. Ова е историска одлука и голем успех кој што го постигнавме заедно со Министерството за труд и социјална политика и во партнерство со Националната федерација на фармери. Преку посебна програма која што за прв пат се донесе, со средства од платежната агенција ќе се исплатја еднократна финансиска поддршка за платено отсуство за мајчинство на жените земјоделки и ова е преодно решение во интерес на руралните жени до донесување на ново системско решение на кое што активно работиме. Надоместокот за мајчинство изнесува 81.000 денари, а како корисници се јавуваат индивидуалните земјоделки регистрирани согласно Законот за вршење на земјоделска дејност, односно ова е право кое што го добиваат оние кои што го немаат жени земјоделки кои што се регистрирани единствено по Законот за пензиско и инвалидско осигурување. Наша главна цел како министерство е преку овие конкретни мерки системски и плански од година во година да имаме зголемено домашно производство на храна, да ги поддржиме производителите кои што произведуваат финални продукти и да дојдеме до помала увозна зависност, особено за стратешките и битните култури кои што оваа година ги издвојуваме и кои што добиваат зголемена поддршка за разлика од останатите земјоделски култури. Буџетот за поддршка на проекти во културата за оваа година изнесува 12,5 милиони евра. Информираше на денешната пресконференција министерката за култура Бисера Костадиновска-Стојчевска. Избраните проекти се проекти од јавен интерес кои ќе ги промовираат достигнувањата на уметниците и вредностите на домашното творештво и културното наследство, рече таа. Во електронскиот систем се евидентирани 3355 релевантни пријави. Комисиите кои одлучуваа во врска со пријавите по дејности останаа доследни на принципите: квалитет на проектите,
нивното значење за јавниот интерес во културата, нивната релевантност за потребите на граѓаните, поддршка на младите и стимулирање на нивната креативност, поддршка на проекти наменети за деца, поддршка на културата на етничките заедници, поддршка на проекти за ранливите и маргинализираните, како и принципот на родова еднаквост. Комисиите внимавале да поддржат проекти од подносители кои досега не користеле средства од буџетот на Министерство за култура. Поддржани се проекти со интеркултурен карактер и проекти што дадат во полза на деметрополизација на култура. Секако и проекти кои афирмираат нашата култура и уметност надвор од границите. Во согласност со спецификите на одделни дејности, комисиите имаа и соодветни критериуми за бодување и за што пореално вреднување на секој предложен проект. 2023 година е година и на значајни јубилеи годишнини. Соодветните комисии го имаја овој факт во предвид, поддржувајќи квалитетни проекти во пресред на 60 годишнината од катастрофалниот земјотрес во Скопје, година на Ацо Шопов, 120 години Линденско востание, 120 години од објавување на книгата за македонските работи од Крсте Петков Мисирков и 70 години од основањето на Институт за македонски јазик, кој го носи неговото име. Исто така, поддршка добија и јубилеите. 115 години од раѓање на Коста Рацин, 120 години од раѓањето на уметникот Никола Мартиновски, како и 75 години на сцената на Кут Емин Дурако и Кут Јени Јол. Приведени кратци од Тетово, пронајдено дело од украденото. Лишено од слобода едно лице поради агресивно однесување кон полициски службеници. Во полицискиот билтен е евидентиран и случај на физички напад и пријава за каснување од бездомно куче. Во продолжение деталите. Ноќеска половина час по полноќ во Тетовски Челопек полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода 40-годишник и 39-годишник од Тетово, кои предходно извршиле тешка кражба во објект во селото и кај кои биле пронајдени и одземени предмети и производи кои потекнувале од кражбата. Двајцата се задржани во полициската станица Тетово за расчистување и документирање на случајот, пошто против нив ќе следуваат поднесоци. Вчера вечер околу 23 час и 10 минути на улица Маршал Титово Тетово. Полициски службеници на СВР Тетово привеле 20-годишен тетовец. Тој се однесувал агресивно додека преземале службени действија. Се расчистува и документира случајот и против инволвираниот ќе следува поднесок. 39-годишен гостиварец вчера во СВР Тетово пријавил дека околу 13 часот на улица Светозар Пеповски во Гостивар. Неговиот малолетен син бил физички нападнат од друг малолетник. Се расчистува и документира случајот. Вчера во 9 часот и 10 минути 40-годишничка од Тетовски Требош во СВР Тетово пријавила дека во селото била касната од куче скитник. Вакцинска контрола за брзина спроведена вчера на Тетовско-гостиварското подрачје биле санкционирани вкупно 17 пречекорување на максимално дозволената брзина. Полициски службеници на СВР Тетово вчера од 8 до 22 часот спровеле акциска контрола за брзина, со која се движат возилата на Тетовско-гостиварското подрачје. При контролата откриени и санкционирани се вкупно 7 пречекорувања на максимално дозволената брзина надвор од населено место. Покрај ова биле санкционирани и 10 пречекорувања на брзината во населено место. Во контролата санкционирани се и 57 други видови сообраќајни прекршоци. Вчера исто така на Тетовското подрачје спроведена е засилена акциска контрола за пристигнување, во која биле санкционирани вкупно 9 прекршоци, а кои се однесувале на неправилно пристигнување, како и 8 други видови прекршоци. Секторот за внатрешни работи Тетово повторно со апел до возачите да ја прилагодат брзината според условите на патот и да се придржуваат на важечките ограничувања на одредени места, особено наутро и навечер, пред се на автопатот и околните регионални патишта. МВР предупредува, не наседнувајте на лажни електронски пораки во име на МВР. Станува збор за обид за измама во меѓународни рамки. Од Министерството за внатрешни работи информираат дека деновиве кајни пристигнале пријави од граѓани за добиена електронска порака. Наводно, во име на Министерот за внатрешни работи во соработка со полициската канцеларија на Европол, во која во вид на повик за пријавување во суд од страна на сектор за прекршоци, во која примачот на пораката се известува дека е предмет на наводни правни постапки за низа измислени кривични дела кои ги нема сторено. Притоа примачот на пораката се повикува да го
контактира испраќачот преку Viberlink. МВР ги известува граѓаните дека станува збор за лажна порака која не е испратена од страна на МВР ниту било која институција за спроведување на законот. Овие електронски пораки се класичен обид за измама во кој целта на измамниците е да дојдат до личните податоци на испраќачот со цел нивна понатамошна злоупотреба. Затоа МВР апелираат на посебно внимание овие пораки да не се отвараат, а уште помалку да се контактира испраќачот преку доставениот лик и да се споделуваат личните податоци кои ќе ви бидат побарани. Го завршуваме петочното издание на регионалните вести. Пријатно!